Основното училиште Свети Климент Охридски од Битола преку проектот за меѓуетничка интеграција во образованието, во конкуренција од 400 апликации со уште 12 други училишта, успеа да добие грант од 30.000 евра за реновирање на сите санитарни јазли и тоалети, кои ги користат учениците. Со овој реконструктивен запад дополнително се подобрија условите за учениците во Битолското основно училиште Свети Климент Охридски. Реновирани се целосно санитарните јазли и е направена реконструкција на делот од тоалетите. При тоа со 10% од донацијата учествува и општината и на тој начин условите после 27 години напори да се подобрат од аспект на хигиена и хигиенските услови. Денеска можеме да се пофалиме дека целата атмосфера од тој аспект во училиштето е променета. Секако, тука морам да ја акцентирам и ангажираноста и на вработените, бидејќи со сесртно ангажирање дел од тие услови и со работна рака и учество, значи таа сума, иако не беше доволна, значи со наша ангажираност успеавме да го постигнеме она што го посакувавме долги години наназад. И од Советот на родители во основното училиште Свети Климент Охридски вела дека се многу среќни што овој долгогодишен проблем конечно се реши. Многу сме среќни со промената на тоалетите и реновирањето. Една од причините кои што јас стапив во овој совет пред 3 години беше состојбата на тоалетите. Таа беше многу страшна на делот каде што почнуваат малите паралелки во основците и првачињата. И така и почна цела акција, меѓутоа до денес после 3 години конечно е реализирана. Многу ми е мило, многу се функционални и многу добре. Изминатиот период во основното училиште Свети Климент Охридски се спроведува низ активности за подобрување на условите за учениците. Се реконструираа просториите на новиот дневен престој, а старите простории се пренаменети во дополнителна училница за прво оделение, со што се реши долгогодишниот проблем за организирање на смените на првооделенците. Исто така реновирана и малата сала за одржување на спортска настава.